Веќе по трет пат општина Пробиштип се обидува да избере нов грб и ново знаме на општината. Постојат соодветни правила, односно да ги содржи препознатливите символи за општината. Значи, треба да ги содржи сите автентичности на кои што се синоними за општина Пробиштип, накратко во четири-пет знаци да се стават во тој знак кој што, меѓутоа и да се запазат хералдичките правила кои што важат за изработка на грб и знаме во Република Македонија. Јавниот повик е во тек. А повикот ќе трае до 29.6.2015 година. До тогаш сите заинтересирани, значи, гледачи на вашата телевизија и наши сограѓани од целата република ќе имаат право да учествуваат на овој јавен конкурс, да понудат свои соодветни решенија за избор на грб и знаме на општина Пробиштип и да бидат, нели, најпрвин разгледани од комисијата. Предлозите кои ќе бидат усвоени од општина Пробиштип заедно со комисијата ќе бидат официјални знаци за грб и знаме. За оние кои ќе ги изработат, односно оние кои ќе бидат избрани за изработка на истите, следува парична награда, и тоа 20.000 денари за грб и 20.000 денари за знаме. Претходните два обида не биле прифатени, бидејќи не биле соодветни. Заинтересираните деталите можат да ги погледнат на веб страницата на општината и на Бирото за јавни набавки.